Sunt Denisa Crescu, Valentina Zlatanovska, педагог во Основното училиште Враќа Рамис Хамид во Шуторизари Скопје. Како и секоја година, нашето училиште и оваа година ги врши уписите, односно запишувањето на првачињата во прво одделение, кои според Законот за основно образование, член 46, уписот за запишувањето на дечињата во прво одделение започнува 1 мај и трае до 31 мај секоја учебна година. Тука се запишуваат деца, ученици понатамошни за учебната следна година 2018-2019 година. Нашето училиште должно е, како и сите училишта, да ги опфати децата од реонот на самата настава на самото училиште. При запишувањето на детето во прво одделение, родителите треба да достават одредена документација, која што не е валидна за нашето училиште и пред се потребна. Таа документација се однесува на фотокопија од изводот на матична книга на родени на детенцето, чисто заради идентификација на детенцето, потврда од примените задолжителни вакцини, таа потврда ја издава надлежната здравствена установа, потврда од стоматолошки систематски преглед на устната шуплина, односно празнина, кој што издава стоматолог. При уписот на првачињата, по можност и задолжително е да дојде родител, еден или двајцата родители, и нормално самото детенце. Зошто е целта на присуството на детенцето и на родителот, бидејќи детенцето се тестира за увидување на неговите предзнања, можности, способности и вештини, а воедно и родителот, се води разговор со родителот за да се видат потребите на детето, доколку се некои посебни или специјални, за да имаме ние предвид детенцето во да ги обезбедиме тие услови за следната учебна година на самото детенце, самиот ученик понатаму. Според законот од основно образование член 47, важно е да напоменеме дека се прави упис на дечиња кои што навршиле 6 години во тековнава година, односно дечиња родени 2012 година. Постои можност да се запишат и дечиња родени 2013 година до 31 јануар, односно сега до 31 јануар 2019 година, но тоа е побарање на родител и помислење од страна на педагогот и на психологот на училиштето. Излезени се списоците, заедно со овој училиште до 26 јули, со околу 600 дечиња. Се надеваме дека најмалку 300 првачиња ќе запишеме. И не напоменав дека нашето училиште има традиција, освен што се формиран или нормално според законот директорот комисија за упис на првачињата, имаме и тимови од наставници кои што одат на терен на соодветните улици каде што ни се дадени списоците од МВР за упис на првачињата и им доставува покани на сопотребната документација на родителите да ги потикне да го припазат рокот на запишување, да се ги запишат децата во дадениот термин, односно месец мај.